Имам една игра за вас, бидејќи вие сте познати како добри познавачи на деколтеа. Ние ќе ја играме играта Твое цице звучи, извини, твое цице личи познато. Твоја дојка звучи по. Да видиме, ајде, првото цице. Кој гаѓа прво? Чиво е? Ова се македонки, значи македонска естрада. Поп или Не мора Ова да ми делува пејач. дека е манекенка една и мислам дека знам Кажи. која е. Ајде. Да не беше сега за избор на Вау, чекај да видиме на кого мислиш, дали можеби на Емилија Розман? Да. Да видиме дали е Емилија Розман. Страшно. Страшно, еј. Гледаш. Вау! Него му е познато. Ама чекај, чекај. Него му е познато ова. Ова цице ти е познато. Немој, немој. Чекај, вака, чекај, ве молам, чекај. Ве молам. Да! Не, добро, вака, вака, сега. Чекај, мазе, чекај, чекај, ај вака, пошто се еве ја отвараме тема, еве да кажеме јавно дека што сака нека биде напишана за оваа девојка. Ау, иде, А виж, како познат одма. Епа, брат, да видиш. Песната што сака нека биде. Ја да Што ја е многу добра песна. Ја ова да дојдам втор пат кај тебе во емисија, да го пијам овој чај, ќе го познам пошто сум го пробал. Да. Леле, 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 леле. Леле, леле, леле. Јас зборам за чајот.